Нашиот познат, јас велам светско, а наше Јур Киров, кореограф, добро познат, врвни достигнувања изминатиот период, па ќе почнеме со ред некако. Би сакала како ударна тема и она што беше и мој мотив, денеска да бидеш заедно со мене, е премиера на балетот Банович Страхиња во Београдското народно позориште, да не го сгрешиме, ќе кажам потоа и зошто. Обработувајќи ја народната песна Банович Страхиња, која што велиме дека има национално богатство. Да. Каде, како со ред да почнем? Прво, која е инспирацијата да се влезе во таа една процедура, која што верувам дека и комплексна самата по себе, да, и од една народна песна, такво модерно издание да излезе? Прво, добро утро и поздрав до сите гледачи на вашата телевизија и драго ми дека сум повторно гост во Македонска телевизија. А, да, пред... па месец и две недели, месеци по ајде, излезе примерно представата Банович Страхиња на Српско национално дело, за кој што мене им беше драго дека, ете, на мене како македонец им беше доделена улогата да бидам кореограф и идеален творец на тоа дело, на тоа национално дело. Едно национално дело кое што за нив представува многу и го држат како една лука, како една инспирација за генерациите што биле, генерации кои што се сега оние кои што ќе дојдат, давајќи се дека таа вечна тема што Банович Страхиња направил, дека постои ден денеска и се надевам дека, знаејќи темата како инспирација, ќе постои во годините кои што доаѓаат. Со самата поема или самата представа Банович Страхиња беше одбележена 100 години постојањето на Белградскиот балет. Еден век балет во Белград. И веројатно тоа дополнително си ја даде тежината на целата представа. Вака, они започнаа година дена предходно со првата прослава, кај што за моја голема чест бев поканен да направам првата представа. Така да некој се поклопија две представи во... Следствено си дојде да, самото по себе, веројатно. Прво беше направена триптихот, каде што бев поканите ја како македонец, мојата колешка Маша Колар како хрваткиња или хрватица, и нивниот српски кореф Милош Исилович, каде што на еден триангл да ги поставиме едни стари белградски балети или југословенски балети во тоа време, да ја дадаме едно ново руве, едно ново видување како е тоа, како изгледа, како ние новите генерација го гледаме сето тоа. Така да, после успешницата на представата поема, јас добив покана да го... Тоа е ова што го гледаме, ги подготвивме фотографиите. Тоа е веќе од Балкан Денс, тоа е ова што е пред... сликите што идат во позадина се представата во Словенија, кој што беше предходно. Да, од таму тргна, добро. Така да, ќе се вратам назад на Белград. Успеавме, после таа успешница со поема, добив покана да ја направам, да го направам Банович Страхиња. А идејата дојде затоа што сепак се обработува една народна тема, а веќе со моето искуство на балетот Дервишот и смртта, кој што на некој начин се поврзани меѓусебно. Во Сплитското казалиште, добро. Тоа додека бев директор на балетот, 2017 на затварањето на Сплитско лето, и потоа представата си течеше уште две сезони, како што идеше се поред. Си беше на репертуар. Да, си беше на репертуар, така да, имајќи во предвид дека и веќе имав познавање од таа тема, на тај етно мелос кој што треба на некој начин да преовладува, затоа што да направиш Банович Страхиња и Дервиш и смртта во некој футуристичка идеја, во некој футуристичко време, мислам дека за наши услови малку неприфатливо, затоа што ние сепак живееме во нешто каде што етно мотивите на музиката се поврзани. Да, и ќе споредиме со домашен терен. Еве, чисто кога го гледаме ова веќе балетско издание врвно, можам така да кажам, од ваша страна, како кореограф, колку е предизвикот да се работи во друга земја со друго национално богатство во кое што вие треба да ископате, веројатно да ги извадите емоциите за да се доближите до таа публика, да го разбирате тоа што тие го преживуваат? Па, вака... Затоа што, вака, навидум ке речат обична балетска пристава, но таа е полна со емоции. Да. Зборуваме за Банович Страхиња. Вака, прво морав, кога ми го понуди делото, ми беше предвид, затоа што сепак е национално дело на една друга земја. Но да беше национално дело на Германија или на Франција, со кој што немаме близкост, може би рекол, окей, ке размислам. Но регионот во кој што живееме, пример, тоа се дешава многу недалеко од македонската граница. Значи,
na Kosovo, okolo Kosovo, tako da nema me neka ogromna granica, ogromna razlika u stvari, plus temata je večna, kako što rekao, tako da mi beše predizvik, imajući ovo predvid deka dramaturška da podloga beše mnogo važna, da napravi dobar research zajedno sa dramaturgot, zato što muzika da beše specijalno napišena za to, ideše sa orkestar vo živo, beja na со 52 играчи на сцена, со 90 костими изработени, а тоа што сепак целиот ансамбл или поголем број од ансамбл кој што е расположлив во Народно позориште беше ангажиран натре. Така да предизвикот беше голем, а ресерчот или таа претрага што, како, зашто, која е поентата, која е таа емоција која што не треба да извадем од играчите, што треба да потенцираме, зошто е направено тоа време. Мислим, знаеме зошто моментално се поставува тој балет кај нив, а поради целата ситуација која што е поврзана, затоа што тоа е де факто Бану и Страхиња е линкуван со сака да испратат порака реално да добрат. Али линкуван со сликата Косовка девојка, сите ја знаат познатата Косовка девојка, така да е доста поврзано со тоа што се дешава кај нив и тоа е нивно легитимно право да го постава тоа во овој момент да биде поставено тоа национално дело. Така да морав да бидам доста прецизен што сакам да кажам или што сакаме да кажеме заедно со мојот тим, затоа што на такво национално дело наречено кога странец ја прави во друга земја, те фаќаат одма, те фаќаат одма за црно на бело за некои ствари, но фала Богу успеавме успешно да извадеме примерата со за крај да ја заврши едната сезона со 4 распродадени престои плюс се пушти и генералната прва продаж затоа што сите престои беа во рекорден, сите 4 престои беа распродадени во рекордно време и се размислувавме како затоа што веќе завршува сезоната, немаше повеќе, што да направиме, а сепак публиката која што беше желна за повеќе да погледне, така да ја отвори и генералната прва за публика да може да ја види, така да имавме во рокот на недела ден 8 дена, 5 представи распродадени во Народно позориште. Така да ми е драго дека успеавме да... Да, навистина ми е драго. Како ви интереса? Се надевам дека ние ќе го постигнеме тоа никогаш тука кај нас. Има ли некој национално дело кај нас кое што има сигурно кое што вреди, ама дали до сега е обработено, воопшто некој да размислува да направи нешто такво кај нас? Во минатото имаше македонски национално дело, но мислам дека последните од како сме самостојни, откако постојаме како држава. Колку јас се сеќавам, или да кажем, во изминатите 20 години, да нема да премногу далеко, дека нема од тој калибар. За жал. За жал нема тој калибар. Се надевам дека нешто во идене ке се стори, но знаеки на кој начин се функционира, иако им постоја желби начини, се поставува некој национално дело кој што, за жал, не беа од тој калибр за може да се испрати порака на сето тоа. Дали ќе дојде некое национално дело, зборам во сферата на балетот, во сферата на танцот, тоа се зависи од националните институции, зависи од Министерството за култура, колку се желни и колку имаат инспирација и визија да и ги имаме еден куп македонски национални дела кои што би требало, мислам дека да заживеат и да се покажат во едно ново руво, да се види како од денешно време се да пример како би ја виделе ние македонска крвава свадба во танцова форма. Сите знаеме како драма, сите знаеме како филмот, како и што и тоа ќе предизвика на вистина големо внимание, еве како е спомнато. Се изучува и во школите, на пример, во Србија што планираат. И младата публика би ја примамила да дојде. Знаете што, јас кажа вие сте светско наше, да испишувате може би историја, слободно да кажам, со тоа што ве ангажираат Хрватското народно казалиште во Сплит, вас ве ангажира како директор за да ги поставите темелите. Сепак, хрватите имаат пазар кој што е многу затворен во делот на уметноста и тие не дозволуваат многу мешање од надвори. Навистина, за вас тоа предпоставувам дека било голема привилегија. Да. Ги споменуваме до нас близки, секогаш и одлична соработка Србија и Белград, да. Бановиќ Страхиња. Предходно Словенија, сега ќе патувате за Германија и освојувате светската сцена. Русија ќе ја споменеме затоа што и за таму се подготвувате за Москва, така беше. Да, здраве Боже, доколку биде се ок, во преговори сме со еден театар во Москва, Михаловски. Моментално ги ставивме сите преговори поради летните одмори и од септември се враќаме пак на преговори да видиме треба да се постави ревизор од Гогој. Премиера е закажана в крајот на јуни 25-та. Здраве Боже, се надам дека сите тие преговори ке влезат во
Прашањето, Игор, ми беше колку тие размислуваат и вложуваат однапред, ве ангажираат година, две однапред. И каде е нашата сцена тука? А зборувам, имаме интересен предлог, еве како би ја примамили и помладата публика, како би го заживеале балетот, сцената? Нашиот систем е различен, за разлика од, пример, во Германија или во било која друга европска земја. А можеме ли нешто да земаме? Како позитивен пример? Не, затоа што системот во кој што ние живееме е нереформиран. Додека не се реформира нашиот систем, кој што веќе 30 години тапка во место, ние никош нема да стигнем. Не можеш ти да чекаш до февруар да ти пуштат или да ти одобрат пари до Министерство, затоа што сите национални институции зависат од Министерство. Во февруар да направиш нешто за во јуни, кој кореограф на светски, од светски калибр ќе чека ти да му јавиш во февруар за да направиш представа во мај? Не. Ева, гледат, јас сум веќе 25-та распродаден. Да. Така да сите кореографи се, јас сум година да имаш кореографи кои се по 2-3 години распродадени. Се зборам конкретно за мојата фела, за мојата струка, не зборам за оператели, за драмата или било што друго. Така да додека нашиот систем не се реформира, додека нашиот закон за култура не се разграничи што е драма, што е опера, што е балет, додека тоа музичко сценско не се разграничи, не се тргне на страна, затоа што еве нема да идам далеку, ќе идам во Хрватска. Исто постоеше музичко сценска, додека директор успеавме да го разграничам, да се знае во која смера е балетот, каде е операта, а каде е драмата. Значи, не, операта и балетот не смеат да се, иако подпагиен во тоа некој музичко сценска, но тоа е некој старо заборавено време, да се знае кои се правата и каде стои балетот, каде стои танцовата сцена и во кој правец може и треба да се развива. И веројатно да се сруши... Да се срушат табуата им на нието дека таму нема пари, па не треба да инвестирам. Ми разбирате како такво некое мнение во уметноста и можеби кај млади таленти се рушат со ништата од мали. Па пари, стварте тоа што секош се прво што се удра по културата, нема пари, па крати на култура. А доколку треба да се представиш на со што се представуваме? Се представуваме со културата и со спортот. Да. Така да во тие две, сепак, спортот е со лимитиран, како и балетот со лимитиран, рок на употреба. Ние не можеме да играеме до 60. Глумците може да глумат до 60. Оперските пејачи може да пеат и да свират и оркестар. Но се знае колку, до колку и како. Значи, нарочито во оваа професија, како што секаде се инвестира на Запад. Еве, нема да идам Германија или Австрија, ке тргам Хрватска. Или Словенија. Ајде да тргнеме од таму. Ако се прават реформи, нека се земе тоа. Ти имат бенефициран стаж и до колку години е? Бенефициран стаж на Запад не постои. Тоа било што било. Значи, еве, ја работев 25 години на Запад. Се работиш колку што работиш. Океј. А така и они веќе во еден момент знаат дека тоа е тоа во делот на професијата. Кај нас тоа не може така преку ног да се створи. Не може, да, не може. Но некаде некој треба да тргне. Дали ќе се тргне, чисто сумњам, затоа што мислам дека на никој не му е во интерес да се направат реформи. Тоа некој сети е, оке, убаво е каде што се, функционираме на тој начин, завршиш работа, идеш дома, плата стига, менталитетот треба да се смени. А не било порано така? А затоа што системот бил другачен. Затоа што тој систем никој не смел да најде каде се грешките. А сега секој се фаќа за све и свашто, да кажува све и свашто, секој има право да каже. И тука се помешани вредностите кој каде и зашто припаѓа. Океј, ако ти е местото таму, дај квалитетно да видам зашто си таму. Така да тие некои ствари са... Ајде, веруваме ние во новата генерација, во помладата генерација. Во надежи сме, Игор, сакав да искористам, да прашам, ве слушам како објаснувате, како зборувате, како сте трагале по богатството и сте се подготвувале за представите. Од каде ја црпите идејата? Сепак, тие врвни изведби на модерен танц се нешто што и помладите генерации го гледаат по познатите светски звезди, по нивните спотови, по нивните изведби. Некако тие им се повеќе достапни, истражуваат по YouTube и така натаму, по социјалните медиуми. Се повеќе гледам дека се заинтересирани за модерните форми на танци, се оно што може да се изведбе. А вие кои што имате основата, класиката, го следите модерното време, каде црпите енергијата како главен двигател кој што ги поставува основите? Па вака, мислам дека за секоја представа која што е пред мене, мораш да самиот да си го најдеш пред изликот каде и зошто сакаш да ја правиш конкретно таа представа. Некои представи
веќе се поставени во Германија ќе го правам Прометеус. Со чисто либрето, чиста музика напишана. Е сега, поентата е како и на кој начин јас ќе го доловам тоа. Да. А затоа имаш тим кој што ти костимограф, сценограф, драматург, таа изведба, да. Тие чекори, тие чекорите се секогаш за мене инспирација од самите играчи, самата музика, музиката. Така да, секоја компанија има различен вајб, што би се рекло, некој е помодерно, некој е покласично, некој. А така да секогаш кога ќе влезам во компанија, во театар, каде што се поставува, прво ги гледам играчите, на кој начин се базира на тие, во кој правец јас можам да се движам. Во повеќе класичните компании мораш да се придржиш до тоа, затоа што кога ќе влезеш внатре, си лимитиран со време. Ти немаш 5 месеци па да правиш ресерч, ај вака, ај онака. А колку време се спримате си? Па, отприлика 6 до 7 недели. Ама тоа е динамично, веројатно. Да, за целовечерна представа 6-7, ајде, некогаш максимално, доколку има текоќ репертуар, може до 8 недели да ми треба. За целовечерна представа, саат и 15. Доколку е помала представа, еве, например, представата која што иде во позадина, ја спремав 3 недели, 29 минути е, ова е во Сан Петерсбург, пред 2 години направена. Значи, исто зависи од бројот на играчи внатре, доколку е помала група, побрзо иде, додека е поголема, например, во Белград ми треба точно 8 недели све заедно, затоа што збориме за 52 играчи на сцена. Да. Не сите свакеат на исти начин, не сите гледаат на исти начин. Така да, све зависи од компанијата, од пристапот, од техниката со која што влади, например, кога сум во модерна компанија, модерните кораци, модерните чекори идат побрзо. Веројатно се организирано, се е потпуно. Мене секогаш кога ќе влезам на представа, кога едно дело поставено драматуршки. Доколку збореме за абстракција, тогаш веќе имам право да, мислам, можам да играм со самите тела, начинот, музикалноста и сето, да, да експериментираш повеќе, но сепак из позади тоа и позади таа абстракција сепак треба да постои идеја или тема зашто е поставено тоа. Така да, не само ќе влезам во студио, ќе направам 5 корака, чекори уствари и готова е представа. Забележуваме по тоа што го гледаме дека е многу труд и работа зад вас. Посакуваме да имате само отворен пат, гледам дека грабате на светската сцена. Помладите генерации тука ќе имаат од кого да учат и веројатно е полесно кога се отвара патот. Ви благодарам за гостувањето денес. Благодарам на поканата. Исто е така и се надам ќе се видам повторно во некоја друга прилика. Да, јас се надам исто така и повторно ќе ни донесете некој од овие врвни изведби да можеме барем вака да го видиме. Може. Поздрав.